Нови инвестиции покрај брегалница во Штип. Наскоро започнува со изградба првата асфалтирана велосипедска патека, која ќе биде продолжение на пешачката патека од Ново Село до Стар Караорман. Првите 5 километри кои водат до Балканска ќе бидат направени оваа година. Тендерската постапка тече, сепак тоа е голем проект кој е над 500.000 евра. Ќе се направи асфалтирана патека која ќе биде користена и за возење на велосипеди, ќе биде и велосипедска патека. Најавите за велосипедска патека најмногу ги израдуваа младите, на кои им недостига вакво место за рекреација. Јас сум млад и треба да има патека за возење за точци. Имам потреба патека дека може да возиме, да се рекреираме. Треба убаво да има место што ќе возиме, што ќе се рекреираме. Освен ова, општината најави изградба на мост кој ќе ги поврзе населбите Баби и Балканска. Кај Балканска да се направи мост меѓу населбата, значи, и оваа страна на реката Брегалница, а делот каде се наоѓа таму дрворедот и шумата со оние тополи кои се, да речеме, повеќегодишни, да направиме излетничко место со оние кои сакаат малку да се одморат, да се рекреираат, така да ќе има и урбана опрема, ќе има клупи, ќе има нормално осветлување, канделабри, се на се ќе има едно одлично шеталиште кое ќе биде со вкупно должина некаде околу 10 километри. Ова е дамнешна желба на овдешните жители, кои со реализацијата на оваа идеја добиваат многу. Тоа е многу убаво. Ако има мост тука до Балканска, до Бабите, Балканска, фаќа ги тука за 10 минути, 15 минути, он ќе дојде до тука, а онаму е половин саат или саат време. Кружење од кај Балан, кружење од кај градот. 50% е скратен пат. И сообраќајот ќе се намале тука за населбите. Он нема да биде толку загадено. Средства за овие проекти општината ќе издвои од сопствениот буџет.